С углед на тоа дека сум 11 години во Fission Group, тие мисле како семејство, гледаме пред се да се извршуваат нели работните обврски. Денот е стикогаш забавен и спремен со нови предизвици. Меѓутоа стикогаш нели на крај на ден, најважно да се најважно нели да се види она што е постигнато во текот на работниот ден. Во e-commerce делот сум веќе трета година, така да мислам дека од исклучително значење што го одбрав дигиталниот маркетинг, секако се пронедов себе си и мислам дека во ниједен момент не погрешив што го одбрав овој пат, пошто е секако пат кој што треба допрва да се надоградува со учење и пракса секако. Забавна, креативна, амбициозна. Како мајка на две дечиња, многу тешко, се шегувам. Моето мото е секогаш да бидат одвоени приватниот и деловниот живот. Така да мислам дека тоа се проследува со поголем успех во работењето и во животот воопшто. Така да своето работно време го фокусирам максимално на слободното време на семејството, додека и обратно деловниот живот да биде максимално фокусиран на работењето. Како единствена мотивација во животот го сметам моето семејство и пред се желбата и гладта за да се научи постојано нешто ново во животот. Одлично, доста интересно, квалитетни ментори и секако интересни проекти. Значи, тим кој што е исполнет со интелектуалци и професионалци во својата работа и пред се ми беше доста мило што споделуваа со нас рил-тајм ситуации, што се соочуваат они, зашто што би не предупредила да се соочувам и ние понатаму во дигиталниот свет.